Гане Тодоровски. Скица за първото писмо до Има Гермова. Родена за да се родиш на мојот љубовден. И прв, и последен, јас те именувам моја. До тој ден те прешилкувам по себезден и дните стопати до прекапнување ти броја. I love you, ја любљу тебја, их ли би дих, како ли уште треба да речам дека те сакам? Колку е збунет овој недовршен стих пред една чуденка, пред молкот на саканата. Зборот го болувам, болот го зборувам, не го преболувам, не го прегорувам. И ќе ме сутрат еден ден чинам или убавите жени, или лошите вина. Малку ни остана за да младуваме писно, ко најверен пес што ме пазеше од сите јадови што ги јадувавме и од радостите што ги радувавме. Ние, непобедниците, непоразени. Зборови скудни, вие предавници мили, речете и. За тебе сме сочувани сите харибди и сили во чувствата на оној што треба да е твој.